Добар ден на сите. Навистина ми е задоволство. Денеска заедно со представникот на фракцијата на пратеничката група на СПД во германскиот Бундестаг да зборуваме за македонската иднина во Европската унија и нашите политики како Македонија да се врати на мапата на Европа. Овие 10 години се 10 години загубени за нашата европска перспектива и за нашето членство во Европската унија. Меѓутоа, тоа време е зад нас. Имаме политика, имаме план, имаме јасна програма како Македонија повторно да ја вратиме на европската мапа и како Македонија да не се гледа само низ призмата на бегалската криза, нешто што за жал ни се случува сега, туку како на земја која што заслужува да биде членка на Европската унија. Во 2005 година, само 3 години после нашиот голем проблем, а тоа беше внатрешната криза од 2001, успеавме во нашите заеднички напори како граѓани на Република Македонија да ја направиме нашата држава земја кандидат. Сега ќе имаме повторна обврска да ја вратиме Македонија во европскиот процес, да ги почнеме преговорите и успешно да го реализираме нашиот стратешки приоритет кој сите не поврзува, а тоа е Македонија да стане членка на Европската унија. Задоволство ни е што повторно во овој процес ќе добиеме силна поддршка како граѓани на оваа држава, како Македонија, од страна на социјалдемократите во Германија, кои што со својот неодамна подготвен документ велат дека местото на Македонија како дел од Западниот Балкан е во Европа. И предвидуваат серија на мерки и на поддршка со која што ќе помогнат и на Македонија да го направи во овој помалку квантен скок. Во документот за кој што дискутиравме и ќе дискутираме, се содржат силни пораки на поддршка на внатрешните реформи, на враќање на демократијата, на обезбедување на независно судство и вистинска борба против корупцијата, но исто така и економска поддршка, голем инфраструктурен поттик за развој на големите проекти и во Балкан и на Балканот и во Република Македонија и голем акцент на младите и на создавањето на нови работни места. Затоа ќе ни биде задоволство да ја продолжиме оваа поддршка и навистина цениме тоа што колегите од германскиот Бундестаг покажа дека Македонија се уште е на мапата и се уште има луѓе и политичари и политички партии кои што се спремни да се борат за Западниот Балкан и за Република Македонија.